Председателот на Комисијата за избор и именување Илија Димовски за во четврток ја закажа седницата на Комисијата, на која ќе се разгледува извештајот за разрешување на специјалната обвинителка Катица Јанева. Тој најави дека денеска ќе побарат председателот на Советот на јавни обвинители извештајот да биде декласифициран. Одлуката дали материјалот ќе биде достапен на јавноста или не, не треба да ја носи Советот на јавни обвинители, туку треба да ја носи Комисијата за прашање на изборите и именувањата. Од тука, јас во текот на денот ќе упатам писмо до новиот председател на Советот на јавни обвинители, господин Ацо Колевски, со кој што ќе укажам на оваа одредба од законот и ќе побарам, ќе замолам за декласификација на извештајот. Со задржување на можноста, предлогот за заштита на тајноста на материјалот да биде ставен на гласање на Комисијата за прашање на изборите и именувањата и одлуката да ја донесе Комисијата. Според законот и деловникот, појасни Димовски, членовите на Комисијата ќе одлучуваат дали седницата ќе биде отворена или затворена за јавност. За оваа одлука потребно е двотретинско мнозинство, односно 9 пратеници да гласаат за присуство на јавноста на седницата. Членот 18, став 1, во својот завршен дел вели: извештајот ќе биде достапен на јавност преку комисиите во Собранието на Република Македонија, освен доколку некоја од комисиите не го одложи или спречи објавувањето на дел и на целиот извештај, доколку најде за потребно да се заштитат правата на секое лице наведено во извештајот или да спречи недозволено влијание во кое било кривично гонење. Димовски информираше дека покрај препорака на Комисијата за разрешување на Јанева потребна е согласност од четирите најголеми парламентарни партии, бидејќи постапката е идентична како и за именувањето. Од вкупно 13 пратеници кои се членови на оваа комисија, 10 поседуваат безбедносен сертификат и со тоа се исполнети условите за работа. По комисиското разгледување на извештајот и по предходна согласност на четирите партии со најголем број пратеници, собранието на пленарна седница со двотретинско и бадентирово мнозинство треба да утврди предлог за разрешување на Јанева. Пратеникот Артан Груби од ДУИ вчера изрази уверување дека сите пратеници ќе гласаат за разрешување на специјалната обвинителка.